Зелените пазари во овој период се преполни со овош и зеленчук. Меѓу нив доминира бостанот, кој најчесто доаѓа од Струмичко-Валандовскиот регион. Во моментот се продава по цена од 10 денари за килограм. Но кога е во прашање изборот на лубениците и дињите, честопати се случува муштериите да останат незадоволни, затоа што она што го купиле или е зелено, или пак воопшто не одговара на она што го добиле како ветување од страна на продавачите. Ова се случува поради тоа што во почетокот на сезоната на пазарот најчесто се нудат лубеници калемени на други подлоги, наместо да се расадуваат од семки. Оној вистинскиот бостан го има ретко, и тоа на нивите во општина Карбинци, каде што сѐ уште го засадуваат неколкумина земјоделци. А ова е од семка, го садиме од 15 јануар, значи, почнуваме, па го таму у фолијата, пластениците, и после го изнесеме околу 15 април. Тука, и тука го покриеме исто со најлон, и таму околу 25 мај откриеме го и тоа е. Ако има дожд, има и многу рота, ако нема дожд, тоа е. Оние пробирливите веќе се научиле да го купуваат, иако се продава по цена од 15 денари за килограм. И сѐ што изнесете на пазарот, сѐ се продаде? Сѐ се продаде. Бабата изнесе, ти викам, од сабајле однесе 20-ина лубенички, вика, за сат време дигнаа ги. Знаат ја, не ја познаат и знаат дека нема лаж, превара. Порано бостанот го имаше насекаде. Денес мошне ретко, го садат само најупорните, како семејството на Петрови од Карбинци. Годинава го имаат на 1 декар и ова производство е резултат на дождовите кои паднаа пролетоска. Доколку заврнеше, родот ќе беше поголем за 10 пати.